Драги мои, добре дојдовте во уште една емисија на Гответе со Маја. Нашето поднебје изобилува со различни рецепти кои многу често комбинираат месо во полненици. Полниме тиквички, полниме пиперки и тоа се тие оние традиционални јадења кои најчесто се наоѓаат на нашите трпези во текот на неделата. Денес ви избрав рецепт кој доаѓа од соседството. Решив да направам една емисија каде што ќе провладуваат грчки рецепти. Има доста тука на интернет превирања дали овој рецепт е грчки или турски. Јас лично сметам дека е турски, па грците го преработиле, ама го преработиле до совршенство. Денеска ќе полниме мудри домати. Мудрите домати ја ги нарекуваат уште кралска храна, а ние ќе ги направиме во комбинација со мелено месо под името папуцаки. Папуцаки ме потсеќа на студентските денови, имав цимерка од Богданци. Они често прават грчки јадења, па мајка и многу често, мислам дека секој четврток ни испраќаше папуцаки. Дополнително ќе направим една грчка салата, која верувам не ви треба да ви го дадам јас рецептот. И на крај ќе завршиме со друго, ако не со локумадес. За да го подготвиме овој рецепт, потребни ни се домати. Јас имам едни джиновски тука. Мислам дека ќе ми недостасува мастра за да ги наполнам. Ќе наполниме два, ќе нахранат шест члена на семејство. Доматите ги миете, бидејќи ќе ги користиме со секора. И ќе ги сечеме, ќе исечеме дршката. Ги сечеме на половина. И со лажица ќе го изглабиме дното за да направиме кадички с кои ќе ги полниме. Ќе ги изглабиме, но содржината ќе ја задржиме, бидејќи ќе ја употребиме за полнењето. Повторно опасна ситуација, пазите да не се заколете. Не знам, немам најдена некоја справа која би можела да го улесни овој процес. Доколку знаете така, пишете ни на нашите профили на социјалните медиуми. Еве, така ќе ги изглабиме. Гледа сам во тањерот, знае кај му е местото. И уште еден домат. На половина. Ви ветувам, ова е најдосадниот дел од рецептот. А доколку сте промашиле да не видите од почетокот, па ви недостасува оваа многу сложена техника за плабење на мудрите патлижани, рецептите секогаш можете да ги најдете на нашиот YouTube канал. Ова се нашите домати. Ке земеме едно тапче за печење. Ке ги наредиме. И ке ги посолиме. Не се грижи тако потемнат, одат на печење секако треба да бидат карамелизирани. Ке ја згриеме тавата. На загрејана тава ќе ставиме маслиново масло. Денеска ќе користам помасна витаминка, бидејќи ќе се пржи, па ќе се пече, ќе ја имам аромата на маслиновото масло. Ќе ставите повеќе, бидејќи мудрите патлиџани абсорбираат многу масло. Ке чекам да се загре, во меѓувреме ке исечам на коцки половина кромет. Не знам зошто денес добив баш грчка инспирација. Може би бидејќи годинава ми недостасуваше таверната, сите нивни полненици. И лесен одмор. Промешајте. За солета, за кромидот да ја испушти целата течност. На средна температура пропржете го кромидот.
Јас имам тука околу половина килограм мелено месо, телешко месо. Вие користите некое друго со комбинација со свинско доколку сакате и во зависност од доматите, големината на доматите, може со помалку да поминете, бидејќи ќе ја искористиме делумно и количината која имаме во доматите. Ќе ставиме две чешнија лук. Додека месото се пржи, ќе ја исечеме остатокот од, може би не целиот, меѓутоа, оно што го извадисме од мудрите патлиџани, ќе ги додадеме во смесата. На мали куцки. Помешувајте повремено за да се соедини смесата. Додадете половина домат повторно на куцки. Измешајте. И ставете неколку лажици доматно пире. Значи не томатело, туку доматно пире има поинтензивен вкус. Промешајте. Нашиот сос полека се соединува. Сега ќе ги додадеме зачините. Ќе додадеме една лажица зачин дафинка на витаминка. Ќе посолиме, бидејќи се работи за голема количина. Ќе ставиме црн пипер. Убаво на росете. Ова е полненицата и ова е конзистенцијата на мешавината која треба да ја постигнете. Значи не треба да биде многу течна, не треба да биде многу густа, едноставно треба да го има сосот внатре. Мудрите домати, односно она што го извадивме месото од мудрите домати, ја впиваат течност и ќе продолжат да ја впиваат кога ќе ги ставиме на печење. Ги земаме нашите мудри домати. Додека врие. Ако се плашите, едноставно трнете го на страна. Ја по правило се горам во кој на навикната сум. И наполнете ги доматите.
може би ќе остане и сос за шпагети. Истата мешавина со додаток може би конзерва пелати или не знам, свеж домат внатре, може да ви биде одлична база за сос за шпагети, доколку ви остане. Мудриот домат ќе биде твистот во рецептот. И ќе го подготвиме бешамел сосот. Повторно да ни се одмара. За бешамел сосот, класичен бешамел сос од неколку состојки. Путер, неколку капки масло, млеко, топло исклучиво, постојано мешање и многу трпение. Ставаме брилијант, неутрално сончогледово масло, една лажичка, само за да не ни загори путерот, и ставаме околу 30-40 грама путер. На средна температура. Тука имам една и пол, две лажици брашно. Додаваме малку по малку брашно со постојано мешање за да не загори и да не се направат грудки. Користете мешалка за да може да ги разбиете грудките кои ќе се направат. Случајно, нели? И кога ќе почнете да го додавате млекото, тајната на француските готвачи и на перфектниот бешамел сос е во мешањето во осмици. Долго, споро мешање во осмици. Додавајте малку по малку топло млеко. Доколку додадете ладно млеко, ќе направите грудчиња и нема да добиете свиленкас бешамел сос. Пакет мака ги донесе нашите намирници за да ги направиме локомадесите. Ете го готово. Го тргате од оган. Продолжувате со мешање. Додавате сол. Многу е важно да ставите сол во бешамелот. Доколку не ставите, добивате толку блудкава структура. Апсолутно нејадливо. Бешамелот мора да е малку. Јас ќе додадам една жолчка од јајце. Ќе ја додадам бидејќи сакам да го збогати бешамел сосот, ќе го додадам со постојано грубо мешање. Бидејќи доколку не мешате грубо, може да се случи да добиете кајгана. Не сакате тоа да се случи. Како кога правите крем за да торти? Не дека ја знам да правам торти. Ама ми кажале дека вака се прави. Ете го нашиот крем. Ќе ставиме пибер. И ќе нарендаме пармезан. Околу 50 грама. И мојата тајна состојка, која се надевам дека нашите соседи од Грција нема да ми се налутат, е скрос малку прскоревче. Убаво промешајте. Неверојатно мириса. Ко? Повторно се наред домачите. Ставете дарежливо од сосот. На крајот само за декорација и за екстра вкус. И
и ода дворерна на 180 до 200 степени 30 до 40 минути. Готови се кога год горниот слој на бешамел сосот ќе стане златесто кафеав, а краевите на мудрите патлиџани ќе станат темно кафеави, односно подгорени. Нашите папуцаки се речиси готови. Ке видите колку прекрасно изгледаат. Еве ги. Ке ги сервираме на чинија, ке ги оставиме малку да се оладат. Еве ги. Врели се. Подготвиме нашите локомадес, македонска верзија, можеби не е оригиналната грчка, но ви ветувам дека се исто толку вкусни. Потребна ни е надлабока чинија. И почнуваме со мокрите намирници, состојки, тоа се 400 мл јогурт. Во него ќе додадеме пола чашка ракија. Прашувате зошто ракија? Ракијата, како и оцадот, на тестото му дава една посебна мекост и дозволува, кога го пржите на висока температура, тоа да биде лепливо и побрзо да се направи, да биде меко внатре. Ставаме две јајца. Убаво промешајте. Ставете прашак за пециво. Убаво промешајте. Ставете прашак за пециво, една ванила и две лажици шекер. Со постојано мешање, додавајте лажица по лажица. По рецептот треба да додадете 20 до 22 лажици брашно, ама да додавајте ги малку по малку, една по една, за да можете да го да влијаете на густината на тестото. Не треба да биде прегусто. Треба да биде слично на она за правење вафли. И вака нема да имате грудчиња додека го правите. Мислам дека ми фали уште малку. Ова е таа густина која треба да ја добиете. Измеѓу тесто за вафли, тесто за мафини, начинот на кој ќе го подготвуваме со две лажици, ќе формираме лубаво топче и полека ќе го ставиме да се пржи. Го загревате маслото, ќе ставите повеќе масло, како во фритеза, и го загревате ниту на највисока, меѓутоа не ни на средна. Тука некаде, ако шпорето од вие, не знам, од 1 до 9, некаде на кај 7, за да не ви изгорат брзо, а од надвор да изгорат, а внатре да останат живи. Ќе ставиме брилијант сончогледово масло и ќе ставиме баш доста, за да можат крофните и локомадесот да пропагиа, да се пржат од сите страни. И ќе го загрееме на температурата која ви објаснив. Бидејќи
како што ви кажав, не сум професионален готвач и јас не знам кога е готово маслото. Имаме една финта со чепкалка. Ја ставам чепкалката. Кога ќе видам дека таа почнува да се готви, има уште малку, почнуваме урчиња да создава околу неа, тогаш маслото е доволно топло за да може да ја спуштите првата кропна. Со две лажици формирајте топчиња. И нежно спуштате ги во тавата. Пржење. Ете ги. Не ставајте многу, бидејќи треба цело време да ги превртувате. Мешајте ги постојано. Гледа како тоа изгледа. Треба да бидат златно-жолти. Ете ги. Веќе ја добиваат правата боја. Изцедате ги. И почнете ги сервирате. Мене ќе ми треба малку време да ги завршам. Ние се гледаме на крајот со крајниот резултат. Денешната емисија ви подготвив грчко искуство. Папуцаки со грчка салата и познатите локумадес. За да ги довршиме, ќе стопиме мед. Ќе ставиме малку цимет. Ќе промешаме медот да се растопи. Ќе ги прелиеме. Совршенство на чинија. Се надевам дека ви се допадна изборот кој го направив денес за вас. А вие гледајте на утре со нова епизода на Готвиме со Маја. Пишувајте ни на социјалните медиуми, ни значи вашето мислење. И добар апетит! We'll be right back.